Одложено судењето на 54-годишниот штипјанец кој ја уби сопствената мајка. Обвинетиот за фемицид Стојанче Зарков побара одложување од неколку денови, за да може да го протолкува извештајот од вештачењето на ножот и наодите од ДНК анализите, кои обвинителката ги достави до судијата пред самиот почеток на судењето. Претходно од страна на адвокатот на обвинетиот беше побарана 15-минутна пауза, за и тој да го разгледа вештачењето. Бранителот ја свати содржината на доказите, но не и обвинетиот. Дали ви се доволни три дена? 5, 6 дена, мислам, ако може. За обвинителката одложувањето на судењето во рок од пет дена, и тоа од лице кое директно е засегнато во постапката, се премногу, бидејќи во извештајот самите вешти лица јасно го имаат сублимирано она што претходно го навеле како наод. На сечивото од ножот повторно има крв од Марија Заркова, а додека на рачката од ножот има крв, поточно има ДНК профил кој припаѓа на обвинетиот. Убиството на 84-годишната штипјанка Марија Заркова се случи на 8 август во утринските часови во семејната куќа каде двајцата живееле во заедница. Според обвинителниот предлог, Стојанче бил во алкохолизирана состојба, кога со неколку убоди од нож ја лишил од живот својата мајка.